Мултикултурниот центар во Виница го добива првичниот изглед. Откако пред 2 месеци интензивно започнаа градежните активности околу неговата изградба, деновиве на местото на старата турска руинирана градба никна комплетно нов објект, кој за неколку месеци официјално ќе започне со работа. Со брзи чекори се решава долгогодишниот проблем со кој доскоро се соочуваа виничани. Неподносливата смрдја и заразите кои извираат токму од ова место, лоцирано на стариот градски плоштад во градот, заминуваат во заборав. Со брзината на темпото по која се изведуваат градежните активности, веќе во август виничани ќе можат да ги користат двете етнособи, салата за состаноци и пултот преку кој ќе се надгледува локалитетот Виничко Кале. Овој повеќенаменски објект во иднина ќе биде мета и за туристите, велат од локалната самоуправа. Инаку проектот за реконструкција на турската бања општина Виница 2 пати претходно го аплицирала до Центарот за развој на Источнопланскиот регион и во двата случаи бил позитивно оценет. Од Комисијата при Бирото за рамномерен регионален развој рекле дека поради недоволно финансиски средства досега не било можно да се реализира, но годинава се одобрија потребните средства во висина од 3 милиони денари за негова имплементација. Според градоначалникот Емил Дончев, проектот е уште еден значаен зафат во областа на културата, со кој ќе се подобри развојот на туризмот и ќе се направи успешна промоција на богатото културно наследство од Виничкиот